Одливот на сѐ повеќе студенти во странство за министерот Шакири не е проблем, но предизвик е кај нас да се подобри нивото на студирање. Нека биде предизвик заради тоа што, без разлика што нашите студенти сакаат да одат надвор, нашите универзитети овој предизвик нека го користат за да можат да земат студенти од надвор кои ќе доаѓат во нашата земја. Во врска со доставата на учебниците за шесто оделение, министерот тврди дека тие се дистрибуирани, но зошто не дошле до учениците, тој вината ја гледа во училиштата. Некои училишта што добиваме информации или што се доставуваат информациите од педагошка служба до кај мене како министер, до кабинетот, се дека и училиштата кои ги има добиено учебниците, веќе тие не ги има доставено кај децата заради некои причини. Шакири ќе побара одговорност од Бирото за развој на образованието, доколку до крајот на идниот месец не биде испочитуван крајниот рок за достава на учебниците за седмо оделение. Што се однесува за седмо оделение, кај што имаме нови изработени програми, оваа учебна година имам даено краен рок. И тоа нека биде крајот на месец 11. Ако не стигнуваат програмите, тогаш ќе побарам одговорност ако не стигнуваат до крајот на месец 11.